познатите музички звезди сакајќи што подобро да ги представат своите песни, трошат огромни суми пари за снимање спотови. Цените на снимањето ги надминуваат сите можности на обичен човек. На пример, Бритни Спирс платила $1 милион за незината песна Toxic, а да биде уште полоша, ова видео не е ниту во топ 10 најскапи музички спотови во светот. Но што е со локалните пејачи? Колку пари трошат тие? Секако нивните буџети се многу помали, што меѓу другото може да се забележи во самите видеа. На тема дали вреди да се вложува во музички спотови, дали добар спот е предзнак за добар хит, разговаравме со нашите јавни личности. Ова се одговорите. Вреди, види, во Македонија не вреди ништо, ако гледаме се, ние, ако си правиме муабет искрено, ако никој не снима, ама више не снимаат. Али, ако гледаш така, не вреди ништо. Али вреди за тоа што го сакаш и за то, и во тоа што веруваш да се вложиш скрос, знаеш. Така да, може би виделува дека не вреди некоја ствар, мислам не за самава музика, за општо у животот, може би виделува дека не вреди, ама ако имате верба и ако имате желба, вреди све. Така да, ја мислам дека вреди, гледам да не се ги пуштам нозете подалеку од мојата черка, гледам да сум предпазлив за да можам да имам простор да снимам утре пак. Па и вреди и не вреди, зависи што сакаш да постигнеш со проектот. Сега мислам дека може да се снимам и со телефон, мами е снимана со телефон, а никој не знае, не знам дали уопште знае. Во Македонија не верувам дека не би согласил дека е окей да се влага, да се вложува во скапи спотови, бидејќи ја ги гледам младиве се повеќе настапуваат како кавер бендови и пеат туги песни и онака турбо некој фолк фазон, ама ги разбирам бидејќи ако чекаат да направат албум по албумот не се ни знае дали ќе им помине некоја песна, а без голем хит или два ти не можеш да идеш на настап и да баш кај еден албум. За да имаш ти треба програма најмалце 75 минути. Така да ја ги разбирам нив, ама ако вложуваат во скапи спотови, не верувам дека инвестицијата ќе им се врати. Скап спорт, спорт е ова, песна и спот, верувам дека е сигурно 5000 плюс. Па вреди, зошто да не? Како гледам сега по телевизиите, повеќе се митуваат спотови, готови спотови од колку да излезиш на некоја телевизија пред камера, да ја објавиш песната. Спотот е нешто што едно големо богатство за мене што ќе остане и понатаму. Јас така гледам на тие работи и мислам дека треба да се вложува во спот. И сакам за ова песна што ја кажав од Мартин Вучич, па и за другата, зашто да не, сакам да снимам еден убав спот што ќе остане. Да. Јас ќе кажам дека вреди да се вложува во спотови само тогаш кога имаш конкретна идеја и замисла и концепт и визија за оно што го правиш. Затоа што многу пати знаат артистите и изведувачите да вложат во спотови кои што повторно изгледаат ефтини на крајот од денот, затоа што некој нешто им кажал како треба да изгледа, меѓутоа не разбрале, немале конкретен концепт и едноставно музиката или текстот не соодветствува визуелно со видеото и тогаш џабе е се што сте вложиле во видеото кога проектот нема да го има оној фидбек кој што го очекувате. Значи се треба да биде компактно за еден проект да биде успешен. Па YouTube алгоритм јесте доста опао, ојачале су други стриминг платформе типа Spotify. Така да мислам да ќе сад индустрија да се менја у том смислу. Јер е хиперпродукција, а ако ти спот стално пуно кошта, онда тоа зависи. Океј, кај некој ради албум једном у две години, па уложи у спотове, тоа има смисла. А некој ко другачије послуе, не знам колку му исплатило да уложи много. Така да зависи од начина послувања, колко е исплативо уложити. Да алгоритм YouTube-а се менја се, и да ќе луѓи све више да користе Spotify и те сервисе, тоа исто истина. Така да видет ќемо шта ќе бити у наредних пола години, годину дана. Па не знам, јас... Вака, јас сум фанка, ќе почнам од почеток. Фанка сум на македонска музика од многу-многу одамна. Значи, не знам, сум растана со Ерзана, со Ареа, со Врчак, со сите тие, со кои што ти си предпоставувам. Имаш експанзија на македонска музика и спотови? Со М2, со Skynet, со MSSMS, со сето тоа.
И не знам, јас осема на некој начин случајно дојдов на сцена, мислам, ја мислев дека ќе бидам само харфистка и за секојаш харфистка, ама така некако случајно со Ива по дома свиревме, пеевме, се деси ја имам талент да нели успееме да стигнеме до полуфинале во нели балкански земји, тогаш го правеат тоа, тогаш некој аеден пренесуваше, па стекнавме некоја си популярност, тоа беше непланирано. И нема врска, се случи врне, ми беше навистина голем импут, голем вуф, одскочна даска, што би се рекло. И нели почнав некаква кариера, тогаш сепак уште што се вика на Климави нозе имаш и она танцот звездите. Мислам, тоа не беше на Климави нозе, него беше супер, ама сакам да кажам, во тоа моје време мислам дека може би бев само јас. Па после тоа имаше некакво затишје, па почна да се појавуваат млади луѓе. Мислам млади, ја не сум престара, али не сум ни премлада. Помлади од мене, сакам да кажам. И тоа е супер, ама некако почна, не знам, во исто време, пошто јас почнав да предавам во музичко училиште, од моите ученици на некој начин научив дека веќе не се слуша македонска музика, дека луѓето престануваат да слушаат. И сега сум пак на една врата кај што сакам да влезам во херојве кои што ќе пробаме да дадеме се од себе со добра музика и добри спотови да ги натераме луѓето на некој начин па да поверуваат и да слушаат македонска музика. Мислам дека не е така трагично, може да звучи трагично, пошто има песни кои што имаат гледаност, имаат слушаност. Гледам дека еве на повеќе полиња се пробува да се прави нешто. Ете и вие сте едни од хероите кои што нели доаѓате да го снимите снимање во и све тоа. Така што там зап за сите што го правиме ова. Знаеш како? Да. Заради тоа што помина времето кога беше доволна само песната.